Голема невреме го погоди Балканскиот полуостров. Бурата проследена со дожд и грмежи не одбегна ниту Македонија. Порините врнежи предизвикаа проблеми во Велес, каде се откорнати голем број на дрва. Од управата за хидрометеоролошки работи велат дека и денеска не очекува слично време, пореден дожд и грмежи, а во делови од државата можна и појава на град. Денеска во попладневните часови од источните кон западните делови на земјава, особено во северните делови, имаше изразена нестабилна облачност со порен дожд, грмежи и со засилен ветер. А според радарските слики може да се каже дека на места има и појава на град и суградица. Имаше и интензивен порен дожд, грмежи и засилен ветер. Меѓутоа, до крајот на денот се уште ќе има нестабилна облачност со порен дожд и со грмежи. Обилни врнежи од дожд имаше и во Кавадарци. Од општината велат дека неколку екипи на комунални работници веќе работат на санирање на штетите и на отстранување на наносите од смет. Невремето предизвика штети и кај лозовите и овошните насади во неколку села во Тиквешкиот регион. Силен дожд имаше и во останатите земји од Балканот. Во близина на босанскиот град Принјавор, 11 годишно девојче загина од удар од гром, а во Белград 15 минути паѓал град со големина на лешник. Српскиот хидрометеоролошки завод издаде портокалово предупредување, а во 4 општини низ државата била прогласена и вонредна состојба. Невремето ја зафати и Турција. 6 лица беа повредени во главниот град Анкара, откако поројниот дожд предизвика поплави кои носеа се пред себе. Според градските власти, во невремето кое трајало само 10 минути, били уништени повеќе од 100 автомобили околу 25 продавници.